Crtela. Sportski žurnal. Значи, ете во тек е емисијава Спортски журнал, прв пат по Европското првенство и по серијалот Заедно на Европско. Обично имаме гостин околу 11 часот и 30 минути, така и денеска на наше задоволство, тука во студиово ни гостува Златко Рикаловски од Пимпогарската федерација на Македонија, но исто така и представник од Пимпогарскиот клуб, актуелниот шампион на Македонија, Младост 96. Рикаловски, добар ден, добро дојде во студиото. Добар ден, најнапред да се заблагодарам за поканата да присуствувам на во вашата емисија, да ги поздравиме слушателите на Радио Пело и да се надевам дека како и секој пат кога сум присутен во вашето студио, се чувствувам значи многу удобно, опуштено и разговорот може да оди во насока на не само за спортот и за некои други работи, меѓутоа времето не ни дозволува толку, па затоа ќе се задржиме за престојниот турнир кој што Пимпогарскиот клуб Младост 96 го организира утре, сабота, на 5 февруари, меморијален турнир Илија Карески Каре. Да, поводот е турнирот, меѓутоа би зборувале и за се она што е интересно поврзано со пинг-понгот. А овде немаме толку строги протоколи, овде можеме и да се насмееме, често пати да се пошегуваме и така во еден пријатен разговор да помине ова наша средба. Секогаш сум се чувствувал значи многу опуштено во студиото на Радио Пела, така се надевам ќе биде и денес. Да, прво би го спомнале, еве, меѓународен турнир. Кај нас во пинг-понг меѓународен, не се сеќавам дали воопшто се одржал некогаш, ако се одржал, сигурно било многу одамна. Меѓутоа, меѓународен значи да гостуваат и од странство пинг-понгари, а самото име на турнирот Илија Карески е една величина му дава на турнирот. Ајде прво да кажеме кој е Илија Карески, како вие го доживеавте Илија Карески, додека тој беше покрај вас. Така, значи, наша должност како раководство на Пимпонгарскиот клуб Младост 96, која ја презедовме оваа година, е да го зачуваме споменот за Илија Карески Каре со, на еден ваков начин, со организирање на меморијален меѓународен турнир во пинг-понг. Илија Карески беше првиот председател на пингпонгарскиот клуб Младост 96 и заедно со неговиот брат и основач на клубот, кој долги години работеше на развој на пингпонгот не само во градот, туку и пошироко, и во државата, и во меѓународни рамки. Остави силен впечаток и не само, повторно ќе кажам, во нашата држава, туку има многу свои колеги кои што имаше одлична соработка и кои до денес баш околу турнирот кој што утре го организираме се јавуваат и прашуваат значи на кој начин ќе се организира и кој може да учествува. Така сакам да кажам дека Илија Карески остави голем белек во прилепскиот и македонскиот пинг-понг. Предпоставувам дека го имате запознато уште во детските денови кога првпат се вклучите во пинг-понгот. Точно, јас уште како мал, значи од првите почетоци со пинг-понгарската игра, Илија Карески заедно со Петар Карески беа луѓето кои што ме воведоја во пинг-понгот, кои што ми дадоја една насока за добри тренинзи, за добар развој како човек пред се. И еве затоа и претходно кажав дека наша обврска е сето тоа да го зачуваме во спомените на градот за Илија Карески. Е, овде јас се побарав во неговата биографија, пингпонгарска биографија, пишува дека бил повеќе кратен пионерски и младински шампион на Македонија поединечно, а заедно со брат му Петар двајцата сениорски шампиони во двојки на Македонија, значи има титули доста освоено. Меѓутоа, кога настапувале тие за екипава на Младост, значи пред да се формира Младост 96, постоеше само Младост, и тие три години играле без ниједен пораз.
Да. Во синорската екипа. Илија Карески заедно со Петар Карески, Петар Јовановски, Зоран Јовановски. Значи се личностите кои што дадоја белек на годините во кои што играат. И самите кажавте дека се повеќе кратни државни прваци во двојки, поединечни, пионерски, младински прваци. И самото тоа кажува дека Прилепот секогаш е пингпонгарски град, односно го негува пингпонгот на највисоки рамки. Тука да напоменам дека не само како репрезентативец на Македонија, како репрезентативец кој ги представувал боите на Македонија, дали во бивша Југославија или покасно, Илија Карески беше и селектор на репрезентацијата на Македонија во еден период и фактички од најниските почетоци со пионерски, од пионерска категорија па до селекторско место ги има поминато сите тие категории. И како дојдовте до идејава, која даде идејата за да има ваков турнир? Илија Карески. Добро, пингпонгарскиот клуб Младост 96 повеќе пати кажувам дека може би не е професионален клуб, меѓутоа работи на доста професионално. Членовите на управен одбор дадоја предлог, значи да се организира еден ваков турнир. На почеток тоа би бил турнир каде што ќе бидат вклучени, првично размислување беше да биде само во рамките на нашата држава, меѓутоа се даде предлог да биде и меѓународен и така како е полн погодок со тоа што го направивме. Имаме гости, значи пријавени надпреварувачи од неколку земји, имаме од Србија, Црна Гора, Косово, од Германија имаме играч, значи пријавено, ќе игра во категорија до 21 година. Дали тој е германец? Да. Потекнува од овие простори. Германец. Чисто германец. Како дојде, како слушна тој воопшто дека има ваков турнир? Па добро, неговите како родители. Како комуникацијата? Неговите родители моментално се на работа во Скопје, дали во германска амбасада или не знам баш како. Меѓутоа се пријавија на повикот на пингпонг. Може би некоја случајност, но добредојдено е секое учество од странство, особено од овие големи западни држави. Точно така. Германија е држава која што стварно побудува голем интерес и кај самите надпреварувачи кои што се надпреваруваат во сите категории. Еве, дечкото кој што ќе игра на турнирот е во категорија до 21 година, па така и некое размрдување во таа категорија каде што сите очекуваат да го видат кој е, каков ќе биде нивниот настап, така да неговиот настап. Така да во секој случај ќе биде интересно и се надевам дека тука нема да застаниме. Пингпонгарскиот клуб Младост 96 сака ова да биде традиционален турнир кој секоја наредна година само ќе го надоградуваме било во број на надпреварувачи, така и организациона. Значи сега вкупно колку надпреварувачи би очекувале за утре? Веќе заврши повикот за пријавување, имаме околу 90 пријавени надпреварувачи, што е солидна бројка, знаејќи во каква ситуација се наоѓа и нашата и светот, па и нашата држава со пандемијата на COVID-19. Меѓутоа, со сите пропишани протоколи, со сите пропишани мерки за надпреварување, Пингпонгарскиот клуб Младост 96 како организатор ја презема таа обврска и се надевам дека најуспешно ќе се одвива целоста организација. Добро, се надевам дека тие мерки нема да бидат како на Олимпијските игри зимски во Пекинг, таму се многу строги, па гледаме прскање многу, се пошегувавме со добро, Николче предмалку дека кој повеќе пати ќе го испрска, тој повеќе има шанси за медал. Да, добро, меѓутоа тоа е така, меѓутоа мораме да ги почитуваме пропишаните мерки, исто така ќе има дезинфекциони средства, при влезот значи ќе се мери температура, обавезно или вакцинација, или PCR тест, или антиген тест, или сертификат за прележен COVID не постар од 45 дена. Значи тие се мерките кои што мора да се придржуваме заради доброто на сите учесници. Значи, салата е Добре Јовановски. Една сала каде што често пати има пингпонгарски настани. Да, салата е Добре Јовановски, салата е одлична за надпреварување во пингпонг.
Меѓутоа, она што маси... сакам да го напоменам, она што сакам да го напоменам е дека на турнирот ќе има три категории: кадети, постари младенци до 21 година и сениори. Ние првично размислувавме на овој турнир да има категорија која што ќе биде во надпреварувачкиот дел и ветерани. Меѓутоа, поради немање слободен термин за наредниот ден, моравме да го организираме само во еден ден и една од категориите да ја укиниме, пред да ги дадеме пропозициите. Така да за оваа година решивме да ја укиниме категоријата, односно да не ја да поставиме категоријата ветерани. Меѓутоа, за да не биде дека ветераните се отфрлени, ние, како организација, направивме да после отворањето на турнирот во 12:30 часот, да напоменам дека утре ќе биде во 12:30 часот отворањето на турнирот, ќе има ревијален надпревар на неколку поканети ветерани од наша страна со кои Илија Карески бил клубски другар или соработувал. Така да, спомнавте вие неколку мина од нив. Да, точно така, тука се значи Петар Јовановски, Пали Лулески, Спировски, тука е Никола Поповски од Струга, Благоја Индов со кој од Велес со кој заедно настапува во Струга и во Крива Паланка, Илија Карески, значи морам да напоменам дека на покрај младост настапуваше и за пимпонгарскиот клуб Струга и за пимпонгарскиот клуб Гранит и за пимпонгарскиот клуб Крива Паланка. Така да сите тие оние играчи со кои соработувал, со кои бил клубски другар, се поканети на утрешниот надпревар во еден ревијален дел, каде што неколку ветерани ќе оддадат почит кон Илија Карески. Колку маси ќе има во салава, како ќе биде сето тоа организирано, кој систем ќе биде? Системот ќе биде во оној кој што го користи Пимпонгарската федерација на Македонија, значи играчите ќе бидат поделени во групи и првите двајца од групи од овој елиминационен дел се до финалните надпревари. Имаме доволно маси, 8 маси ќе биде на располагање. Тука пак да напоменам дека она што го кажав полупрофесионално или може да движиме кон професионално работење во клубот е и таа инфраструктура што ја поседува Пимпонгарскиот клуб Младост 96. Значи не е мала работа на овие простори да имате доволен број на маси, доволен број на рингови, доволен број на масички, мрежи и сите оние потребни реквизити кои што се потребни за еден ваков надпревар, ние тоа го имаме. Службени лица сигурно. Службени лица, да, обавезно. Значи, онака по сите, да речам, европски и светски критериуми, турнирот ќе биде организиран. Да ни кажете каков е квалитетот, дали има тука некои фаворити, може би не се познати имињата, меѓутоа познати се државите од каде што доаѓаат. Да, прв фаворит на сениорскиот дел на турнирот е нашиот играч на Пимпонгарски клуб Младост 96 од Србија, Стефан Костадинович, кој го најави учеството, денеска треба да пристигне во Прилеп. Тука е Петар Костовски, нашиот играч, Андреј Лашковски, Александр Рикаловски нема да учествува на турнирот поради лични обврски. Играчи од Македонија, тука е Дамјан Стојчев, тука се Сашо Стојановски, значи се играчи кои што значат нешто во македонскиот пинг-понг. Тоа е додека во младите категории, во младинските категории, конкуренцијата е уште поголема. Значи дечината се сите, буквално сите оние кои што се надпреваруваат и во Лига на преварувањето на Пимпонгарската федерација на Македонија и сите оние репрезентативци кои што ја представуваат Македонија на надворот на европски, на балкански првенства. Ги имаме тука репрезентативките на Косово, репрезентативки на Црна Гора, така да репрезентативци на Србија, така да турнирот ќе има доста високо ниво на надпреварување. Гледам дека се потрудивте да обезбедите и награди за најуспешниве. Па да, за да залиши на сериозен турнир мора да направите и еден таков потек. Благодарение на, повторно да кажам, на управата на Пимпонгарскиот клуб Младост 96, на спонзорите кои што ги имаме. Оваа година може би не толку високи,
Меѓутоа, онолку доволно за да, за да се одбележи турнирот, имаме за сениорите прво место е 6000 денари, второ место 3000 денари, трето место е 2000 денари, како и за младинските категории, од прво до трето место, наградите ќе бидат во спортска опрема. Инаку, кога да ги очекуваме, кога пристигнуваат сите од страна овие учесници, ве? И кога си заминуваат, колку ќе се задржат тука во Прилеп? Да, еве, во овој момент имам информација дека е Србија, Црна Гора и Косово, веќе се тргнати, така да негде во попладневните часови ги очекуваме да пристигнат во, во Прилеп. Каде ќе бидат сместени? Во хотел Атлас. Хотел Атлас ќе бидат сместени делегациите. Така значи, убаво што ќе преноќат тука, може би нешто ќе видат од градов? Да, ќе преноќат два вечери. Значи, ќе биде и вечерва и во сабота ќе биде, ќе би има ноќевање. Меѓутоа, со Црна Гора е од една друга причина кои што треба да останат во, во градот, во Прилеп. Се сеќавате вие, јас си гостував тука на, во вашава емисија и кажав дека ние бизнис лигата, која што ја оформивме оваа година, имаме награда за првиот на од бизнис лигата патување во Црна Гора и одигрунување ревијален надпревар со екипа од бизнис лигата во Црна Гора. Меѓутоа на полусезона договорот беше нивната најдобра екипа да присуствува, односно да имаме ревијални надпревари и дружење во, во Прилеп. Бидејќи турнирот се одржува во сабота, или Акарески Каре се одржува во сабота, ние во неделата ќе искористиме таа прилика и заедно со уште три екипи од бизнис лигата и црногорската екипа ќе направиме еден турнир во пингпонгарската сала на Младост 96 и да го одбележиме она за која што ја формиравме и бизнис лигата, односно наградата која што треба да, да, да биде врачена на, на најдобрата екипа. Значи не само сабота, туку и неделата е за пинг-понг, значи викендов се заокружува на тој начин. Баш така, цел викенд е главно насочен кон, кон пинг-понгот, кон овие убави, да речем, доживувања, дружења, надпреварувања. 4-5 држави, значи, ќе бидат присутни тука. Мислам дека, дека турнирот ќе ги оправда сите цели заради кои што го организираме. Па една бројка од 90 учесници за почеток, навистина е една голема масовност, тука би рекол. Може би ништо не е случајно, вие имавте сигурно контакти и преку клубов, и особено преку Пинпогарска федерација, комуникација со овие соседни држави, од каде што еве доаѓаат тие учесници. Точно така, Зоки, значи контактите беа направени, дали од Пингпонгарскиот клуб Младост 96, доста контакти и со Пингпонгарската федерација. Одма да напоменам дека екипите од Бугарија кои што ни беа поканети поради лошата ситуација со со ковид, заболени, позитивни, го откажаа своето присуство. Додека екипата од Грција, Сариса Содлерин, со кој имаме многу добра соработка. Вие и самите знаете дека пред 4-5 години ние активно учествувавме и во тренинзите на двата клубови, имајќи и наш представник како тренер во нивниот клуб, покојниот Кирија Георгијевски мечето. Така да го откажаја своето учество, бидејќи имаат многу важен надпревар во Атина со, на, на државно ниво. Така да и грчката екипа, и бугарските екипи ни беа планирани, меѓутоа поради еве, други работи не дојдоја во Прилеп. Но во секој случај убаво е да се негуваат тие врски меѓу клубски односи, односи меѓу федерациите пинг-понгарски. Да, еве со представникот на грчкиот клуб, со председателот на грчкиот клуб веќе направивме разговорот да по за кратко време дали нашата екипа, дали нивната екипа ќе дојди во Прилеп и да изиграме еден исто така надпревар и нормално дружењето да да биде на, на на прво место. Пред да го почнеме разговорот, вие вака неофицијално, значи не пред камериве, ми кажавте на информација многу убава во врска со клубов Младост 96. Која е таа информација? Ајде да им ја соопштиме на нашите слушатели и гледачи.
Така, јас пред година и нешто кажав дека Пингпонгарскиот клуб Младост 96 има амбиции во Европа да се надпреварува, бидејќи потенцијалот со кој што го имаме во клубот ни овозможува да размислуваме и на таа тема. За ланската година Европскиот клуб беше откажен поради ковид ситуација, меѓутоа пред неколку дена повторно пристигна мејл од Европската федерација дека до 21 февруари ќе трае пријавувањето на клубовите за учество во купот на трофеј на Европа. Тоа е трет по ранг надпреварување во на европски рамки и е организиран на тој начин што има 8 региони онаму каде што географски земјите припаѓаат. Ние сме заедно во регион со уште 7-8 држави. Вклучувајќи отприлика е Балканскиот регион? Да, до Молдавија. Молдавија, надолу Романија, Србија, Македонија, Косово, Албанија и Кипар. Значи, тука е и Кипар. Така да, од наша страна, пријавата, односно, апликацијата со кој што треба да се пријавиме ќе биде пополнета, ќе биде испратена и дефинитивно прилеп ќе има представник во европските купови во пинг-понг. Тоа ќе биде прв пат во историјата на прилеп. Дали до сега некој македонски клуб има учествувано вака во некој куп меѓународен, европски? Да. Пред многу години, значи пред 15-тина години, учествуваше и Гранит, и Шампиони, и ЕФА. Значи, Шампиони, ЕФА и Гранит имаат учествувано во Европска купа. А тоа беше многу одамна? Многу одамна, да. Многу одамна, 15-тина години, сигурно. Дали во истиот куп? Не, ова е нов куп кој што го оформи Европската федерација, се со цел да се намалат трошоците на патување и трошоците за престој во тие надпреварувања, поради тоа што еве и затоа е направен регионален да биде, да не биде многу далеку за да има поголеми издатоци. Инаку во другите купови може да се падне да се игра во Русија, може да се падне да се игра на многу далеки на далечни земји. Така да овдека најдалеку што може да се падне е Молдавија и Кипар. Меѓутоа, мислам дека не може да се сносат финансиските трошоци во овај дел и сме уверени, цврсто уверени дека ќе учествуваме и дека ќе покажиме некаков резултат. Дали е веќе познат системот на надпревари во овај куп и датумите кога и каде ќе се играат? Против кого? Познат е системот на надпревари. Тие се поделени на 8 региони, што значи дека ќе бидат 8 групи и победникот од секој регион, фактички 8 победници, ќе формираат една нова група каде што на најдобрите во посебен термин ќе се одлучи кој е најдобар во тој куп. А кога ќе се играат на преварите? Нашата група, значи, нема да биде во исти термин, почнувајќи од А до Х група. Нашата група ќе своите надпревари ќе ги игра во месец април. И после 21 февруари, кога треба да пристигнат сите апликации од сите клубови кои што ќе се надпреваруваат во трофеот на Европа, ќе се прави жребка и да видиме со кого би играли и каде би играли. Дали размислувате со сегашниот играчки кадар или може би ќе се засилите за тој европски настап? Не, ние мислиме дека сегашниот кадар е добар за да се достојно да се представиме во Европа. Свесни сме дека не можеме далеку да дојдеме во купот, меѓутоа првично добро е да направиме еден чекор, да осетиме таа европска клима на надпреварување, па Боже здравје, до година може би со некои заселувања би биле и поконкурентни во куповите. Инаку, во оваа група, кои би биле вака фаворити како држави? Добро, Србија е добро котирана на европските ранглисти, дефинитивно најдобра е Романија. Романците во младински категории се дури на светско ниво меѓу првите, меѓутоа и во сениорските категории Романија е на многу високо место. Бугарија каде тука котира?
Бугарија имаше еден добар период каде што котираше многу високо. Меѓутоа во последен период бугарите не стагнираат. Не се како што беа на пред неколку години, меѓутоа сепак се на некој ниво над нас. Се трудиме ние еве и како федерација да го подигнеме нивото на надпреварување, односно на форма, на тренинзи, на се она што би довело до резултат да дојдеме до добри резултати на европски рамки. Веќе кога го споменав тоа, јас да напоменам дека Пингпонгарската федерација во месец март ќе одржи камп во Скопје со еден од најдобрите тренери во Европа и во светот, словенецот Јоже Урх, кој што со него ќе донеси двајца спаринг партнери од Германија. Значи, ќе имаме подготовки со репрезентативците, со младинските категории, и она е она што го кажувам и што го зборувам, дека само на тој начин можеме да дојдеме до некое повисоко ниво, на резултатско ниво на надпреварување. Само со кампови, само со тренинзи и со добри тренери. Ние покрај тренинзите... За каков тренер се работи од Словенија? Рековте дека ќе гостува... Да, еден од најдобрите светски тренери, Јоже Урх, поранешен пингпонгар. Точно така, Јоже Урх, поранешен пингпонгар. Работи во Германија, работи со германските екипи, работи во еден од најдобрите... Како дојдовте до тоа да го... да ја прифати тој поканата, комуникацијата како... Да, ние, Пингпонгарската федерација има склучен договор со, како спонзорски договор со реномираната пингпонгарска фирма Типхар. И тоа е... Таа сигурно произведува се она што е потребно за пингпонгов. Да. Типхар е една од најдобрите фирми кои што произведува спортска опрема за пингпонг и пошироко, значи не само за пингпонг. А Јоже Урх е еден од оние кои што се на платен список на Типхар. Така да во соработка со директорот на фирмата дојдовме до контакт со Јоже Урх и веќе кампот е договорен од 15 до 20 март во Скопје. Кој ќе присуствува на тој камп? И кој би требало да биде? Да, на тој камп ќе присуствуваат и нашиот селектор и нашиот тренер на репрезентацијата, селекторот Сашко Богатинов и тренерот Зоран Јовановски, нашиот прилепчанец Зоран Јовановски, како и репрезентативците во младинските категории од 12, 15 и 18 години. Исто така да напоменам дека одма после тој камп, во месец април, веќе сме при крај со подпишување на договор и за уште еден камп со еден од најдобрите светски пингпонгари на денешницата. Нема да го кажам името, се додека не дојдиме до конечниот договор. Кога ќе дојдиме до конечен договор, се надевам ќе повторно... Што ме големо име. Да, точно така, големо име на светскиот пингпонг. Меѓутоа, нови камп, што ќе се случува, по-конкретно деталите да ни ги откриете, што може да се научи на таков камп кој ќе се одржи сега? Дали има некои новитети во... Добро, сигурно, сигурно, во секој спорт? Да, новитети има, сигурно дека кога се вбројува тренер како еден од најдобрите европски и светски тренери, значи вреди и има нешто во него што може да се научи. И затоа го носиме како еден од најдобрите тренери во Европа, за да го неговото знаење во тој краток период го долови кон нашите играчи. Последниот ден исто така Пингпонгарската федерација ќе организира семинар за тренери заедно со Јоже Урх и со неговите спаринг партнери. Односно сите оние тренери од клубовите кои што се надпреваруваат во нашите лиги ќе бидат поканети да присуствуваат на тој семинар кој, како што кажав, ќе се одржи на последниот ден од неговиот престој во нашата држава, во Македонија. Убаво е што успевате вака да носите многу значени имиња од странство. Предходното, кога беше предходниот таков сличен настан, камп некој? Предходниот камп беше во месец декември во Скопје. Значи не е некоја редкост сега во последно време? Не, значи редкост сега за ова раководство на Пингпонгарската федерација не е.
Оно што го имаме зацртано како федерација е дека тоа е исправниот и правилниот пат да дојдеме до покачување на знаењето, на формата на сите репрезентативци кои што се надпреваруваат во младинските категории. Значи, затоа намерно не одиме во сениорска категорија, бидејќи сениорската категорија веќе се изградени играчи и многу, многу малку можат да напреднат. Затоа се младите категории кои што во период од 2, 3, 4 години можат да дојдат во тој сениорски тим со многу повисоки резултати. Така да се надевам дека во оваа прилика нема да биде во оваа прилика нема да биде само овој камп, но меѓутоа и нашите надпреварувачи ќе присуствуваат на многу кампови кои што се организирани надвор од нашата држава. Ние досега имавме кампови и во Шведска, и во Австрија, и во Хрватска, и во Србија, Италија, значи онаму каде што можеме да онаму каде што ќе процениме дека децата ќе научат нешто фазла, ние се трудиме тоа да им го овозможиме. Рекаловски, многу обемна ми изгледа мене работа ваша и посветеност во пинг-понгот. Зборуваме и за клубов, и за федерацијава, па од каде најдувате толку сили или она што се сака секогаш не е толку тешко? Добро, повеќе пати сум разговарал на таа тема, меѓутоа љубовта кон пинг-понгот го овозможува сето тоа. Сега да ми кажете ваша оценка, дали масовноста во пинг-понгов и она што го викаме квантитет е на она ниво кое што го посакувавте, од каде што па може да се излече некој квалитет? Мислам дека се уште не сме дојдени до тој квантитет за да можеме да излечиме и квалитетот од тој квантитет. Ние имавме подпишано и имаме подпишано договор со Федерација на училишен спорт. Значи во 7-8 градови професори по физичко образование да неколку часови посветат на децата час по пинг-понг. Меѓутоа, тој договор го подпишавме 2020 година, тогаш кога короната зеде замав, кога се прекина и наставата во училиштата, кога буквално запре се во... Значи, на самиот почеток? На самиот почеток. Само што требаше да почнеме, ние тоа ни го оневозможи, да речам, сета таа ситуација. И до ден денеска го немаме се уште отпочнато тој проект. Тој проект е многу добар, посебно за нас, бидејќи, како што кажавте и вие, дека од тој квантитет кој што ќе го има во училиштата од дечина, од илјанлици дечина, неколку дечина ќе го засакаат пинг-понгот и ќе ги повлечиме кон клубовите. Колку се тие информирани дека постои една прекрасна игра што се вика пинг-понг, колку сте информирани овие најмлади? Затоа бараме начини како да дојдеме да доприме до нив. Еден од тие начини беше и овој. Организирање на вакви турнири, распространето со информации во градот. Значи, бизнес лигата, еве сега ќе напоменам и со бизнес лигата. Бизнес лигата е полн погодок не само за екипите кои што се најде начин на дружење, на забава, на спорт, на рекреација. Меѓутоа, многу дечина од родителите кои што играат од бизнес лигата, дојдоа да тренираат во клубот. Така да се мора да се бара начини како да допри нештото до најмладата популација. Значи 16 компании вклучени во системов. Еве ние во кој спорт имаме овде освен во фудбалот 16 во општинава екипи. Не се сеќам порано, чинам дека имаше во одбојката и во кошарката, меѓутоа тоа е многу одамна. Да. А сега баш. И не се само 16, имаше уште неколку екипи кои што или покасно се пријавија, или па не го дозволуваше начинот, односно системот на кој што ние разработивме бизнес лигата. Ние разработивме на начин да бидат пријавени најмногу 16, заради оние она инфраструктура што имаме во салата. Имаме 4 маси, значи во 2 термини по 8 екипи доаѓаат 16 екипи. Така да многу ќе се одолговлечеше ако одевме на 20 екипи или на 22 екипи. Вака 16 екипи за прва година е доволно. Да сите останати екипи кои што не успеа да влезат во годинешниот циклус,
се надевам дека желбата ќе му остане за в година и дека в година и помасовно и поорганизирано, да речам. Не дека сега не е организирано, организацијата е на високо ниво. Тука да ја напоменам и Прилепска пивара како главен спонзор на бизнис лигата. Во име, што... самото име, во насловото е влезено на... Точно така, Прилепска пиварница е спонзор на бизнис лигата. Тука се компанији кои што се грижат за своите вработени, односно им овозможуваат да на своите вработени своето слободно време го искористат во спортски надпреварувања. Инаку, за какви играчи станува збор? Еве, објавувате и табела, редовно резултати од секое коло. Сега чинам дека петото коло треба да се докомплетира. Табела со бодови и така натаму. Ме интересира, каков е составот на играчите, дали се апсолутни некаде почетници или има и поранешни пимпонгари? Од се по нешто има, значи во секоја екипа. Некоја комбинација? Да, има комбинации, меѓутоа сите се во едно исти, сите се љубители на пингпонгот и на спортот. Така да со огромен елан, со огромна волја, со огромна желба за победа сите настапуваат и влегуваат во надпреварите. И не само во надпреварите, туку пингпонгарскиот клуб Ладост 96 има возможи на сите екипи да имаат, односно да обавуваат тренинзи во салата каде што тренира и пингпонгарскиот клуб Ладост 96. Па салава, една сала е пингпонгарска, дали може за сите да има термини, бидејќи тука се и Младост 96 сениорскиот состав, па и Младост вториот клуб, кој исто така има и женска екипа Младост 96. Так. Има ли за сите место, како се договараат тука? И уште и бизнес лигава. Баш и за тоа беше, значи, прашањето, бизнес лигата има свои термини, значи од понеделник до петок или сабота, значи не менува онака како што самите екипи ќе се ослободат, кога ќе видат слободен термин, односно самите превентија кога ќе видат слободни, најдуваме термини. Има термини, може да се тренираат за да дојдат на надпревар спремни, за да можат да дојдат до победа. Значи, кога да дојдеме да влеземе во салава, никогаш нема да чекаме слободна. Буквално така, буквално така. И тоа ме радува. Никогаш значи, така не било. Ме радува нештото и што кажав и преджаска што напоменав, дека и дечината од тие спортисти, да ги наречам, веќе се влезени во нашиот клуб. Добро, кога треба да заврши бизнес лигава, кога да се добие тој победникот, шампионот? Бизнес лигата е предвидено да заврши во месец мај, со одигрување на Final Four, односно на четирите најдобри екипи во регуларниот дел. Малку ќе го направиме тоа и по-спектакуларно, ќе го организираме во некој од поголемите сали, да биде достојно на самиот назив на лигата. Кога ќе видам тие фотографии што ги објавувате од овие учесниците, секогаш насмејани, расположени, меѓу себе прегрнати, чинам дека најмалку од се им е важно победата или поразот, иако велите дека со 100%, 100 на 100 максимум влегуваат во секој дуел, меѓутоа, сигурно дека самото дружење, забавата им е во преден план. Целта и на лигата, и нас како организатори на почетокот ни беше пред се дружењето. Дружбата е, мислам, нешто што не може да се долови на друго место. Спортската дружба, сакам да кажам, спортската дружба, каде што има и малку и набој, има, ама се тоа е во позитивна насока. Има и шали, има и меѓусебни надпреварувања, така да, анекдоти, баш така. Сето она кое што на еден човек му дава некое расположение и кое што го врајча повторно да дојди во наредниот период, онаму каде што се случува нештото. Потполно можам да разберам човек кој 8 часа е седнат, еве службеник на едно место и не може воопшто да стане, а потоа сака да појде во салата и таму да одржи или тренинг, или пак да има напревар. Точно така, јас мислам дека и компаниите се свесни дека работникот мора да му се даде и една таква шанса, каде што после
после работното време да го искористи слободното време да го искористи на некој позитивен дел. Тие се 16 компании кои што обществено одговорни компании кои што се грижат за своите вработени и во оваа прилика, еве, уште еднаш да се заблагодарам на сите тие компании кои што се одзваја на повикот на Пингпонгатскиот клуб Младост 96 да формираме една таква лига и се надевам дека наредните години ќе продолжи со некои нови додавања во самата лига. Слушавме дека и во Скопје постоела ваква некоја бизнис пингпонгарска лига. Таа бизнис пингпонгарска лига беше во организација на Пингпонгарската федерација на Македонија. Тоа беше 2019 година. Ние како федерација организиравме истото во Скопје со 8 компании. Компании значи, овде двојно повеќе. Двојно повеќе, да. Меѓутоа и котизацијата за учество овдека е доста пониска за разлика од Скопје, каде што требаше да се издвои 10 пати повисока сума. Меѓутоа успешно беше организирана и таа лига во Скопје од страна на Пингпонгарската федерација. Меѓутоа секаде, еве, во секој муабет короната ја спомнуваме, така да и короната не можевме да продолжиме во Скопје нема повеќе бизнис. Не, нема, моментално нема. Се надеваме дека за наредната сезона ќе формираме и во Скопје. Добро, значи едно време покрај најфудбалски прилеп го красеше она епитет најпингпонгарски град. Јас мислам дека и сега можеме во последно време пак да го вратиме тоа. Да, ја мислам дека последниве години веќе го враќаме епитето на најпингпонгарски град, бидејќи веќе сме државни првци во сениорска конкуренција. Школата на клубот работи со полна пареја, значи очекуваме во наредните години и приближување кон врвот и во младинските категории. Така да излегувањето во самото учество во трофеот на Европа, во европските купови, го овозможува нештото да се чувствуваме дека стварно Прилеп заслужува да има еден представник во пингпонгот кој што ќе го представува на европско ниво. И она што ние како клуб го посакуваме, Прилеп да сето тоа го вреднува. Значи, Прилеп сето тоа го вреднува, што го прави и што го постигнува Пингпонгарскиот клуб Младост 96. Знаеме ние, свесни се дека е припаѓаме на групата на индивидуални спортови и на мали спортови, меѓутоа успесите кои што ги постигнува клубот се подеднакви и за екипните, и за индивидуалните спортови. Така да секој успех е своје едно големо достигнување и за самиот човек, и за клубот во кој што го игра и што го представува. За да постигнува некој клуб успеси и да се развива постојано, потребни се покрај финансискиот дел, тука е материјалниот и просторниот. Еве, спомнавме салата, дали е доволна салата за сега? Да, па ние како клуб и заедно со другиот клуб од нашиот град Младост, сме единствените во Република Македонија каде што користиме сала 24 сати во текот на денот. Значи, и секој час како успевате да се договорите, пак да кажам? Да, имаме добри односи, значи нема никаков проблем околу договорот. Имаме термини кои што ги користиме ние, има термини кои што ги користат тие. Некогаш заедно ги користиме термините. Значи, буквално само желба за тренинг треба, ништо проблем друг нема да излезе. Да се навратам за спортските објекти. Значи, клубовите во Република Македонија, пингпонгарските клубови, стварно мачат за да најдат сали за тренирање. Или се премногу скапи, или па не може никаде да најда, или па нема загревање, или воопшто има клубови кои што буквално не можат да дојдат до сала. Тука е големиот проблем. Време, не е многу одамна, одевте по училишните сали и носевте своји маси, таму некако се снајдувавте. Така беше, не е многу далеко време. Така тоа, беше, така беше. Спортската сала каде што тренираме сака реновирање. Се надевам дека
локалните власти ќе преземат нешто околу таа ситуација и да се направи онака како што треба да биде пинг-понгарската сала, бидејќи и го заслужуваат клубовите кои што тренираат во таа сала, со остварување на резултати кои што се достојни за почит, посебно во последните години. Се надевам дека спортската сала со тоа, со реновирање, би привлекла уште повеќе дечина, кои во иднина би прераснале во идни државни репрезентативци на Република Македонија. Со самото тоа и самиот град би имал своје учество и влијание во самото тоа. Иако е ова индивидуален спорт, сепак и екипно се вреднуваат резултатите. Еве да не ги забораваме во суперлиги во машки и во женска конкуренција. Кога ќе продолжат тие, бидејќи таму, уште на почетокот кажав, Младост 96, се уште актуирен шампион на Македонија. Така, вториот, во машка конкуренција. Така, вториот дел од првенствата ќе продолжат на 13 март, со одигрување на 10-тото коло, во машка конкуренција, и исто така на 13 март со одигрување на 6-тото коло во женска конкуренција. Ние имаме еден заостанат надпревар од во женска конкуренција, еден заостанат надпревар од есенскиот дел со екипата на Крива Паланка. Деновиве го дефиниравме и терминот, односно датумот во кој што треба да го одиграме тој надпревар, ќе биде 13 февруар, каде со Крива Паланка ќе го одиграме тој заостанат надпревар. Во женската конкуренција сме без пораз, атакуваме на шампионска титула, исто како во машка конкуренција. Но беше тешко да се освои шампионска титула, меѓутоа уште потешко за да се одбрани шампионската титула. Годинава имаме достоен конкурент за шампионска титула во екипата на Крива Паланка во машка конкуренција, каде што нашиот играч кој што настапуваше минатата сезона, Кристијан Станојковски, премина во нивните редови и донесоја олимписки репрезентативец од Србија, Ивор Катич. Изгубивме првиот дел, односно првиот надпревар 4-3, двоиграта во двојки го беше одлучи надпреварот. Што сакам да кажам дека силите се изедначени и можен е секаков исход на тие надпревари. Од победа наша до победа нивна, од победа од 4-2 до победа од 4-3 или пораз од 4-2 па 4-3. Така да ќе биде интересно во пролетниот дел, посебно во плейофот, каде што очекуваме во финалето да играме со Крива Паланка. Дали успеавте некако да организирате некои тренинзи, подготовки сега во овој празен период за превари? Да, досега беа играчите оставени на нивното слободно време да се организираат за тренинзи. Меѓутоа од негде средината на месец февруари планираме тренинзи да почнеме во нашиот град, а завршните припреми ќе бидат во соседна Србија, каде што во Ниш, како и претходните години, имаме одлична соработка со клубот Железничар од Ниш, кој се натпреварува во суперлигата на Србија, и заедно со нивните играчи одржуваме припреми за почетокот на пролетниот дел. Рикаловски, тука некаде би го завршил јас разговорот и ви посакувам утре успешна организација, односно и задутре на она што следува на Бипогарски план и овој меѓународен турнир Илија Каревски, па и средбата со Црногорските представници. Ви благодарам и се надевам дека турнирот ќе биде успешен, дека успешно ќе заврши, а воедно ги поканувам и љубителите на пинг-понгот да присуствуваат на самиот турнир и да уживаат во игрите на најдобрите пинг-понгари. Во колку часот ќе можат да присуствуваат таму во салата? Добре Јовановски, уште еднаш да подсетиме. Да, во Добре Јовановски надпреварувањата започнуваат од 9 часот со младинските категории. Отварање на турнирот е во 12:30 часот и после отварање на турнирот она е ревијален дел за ветераните и сениорскиот дел и нормално финалните надпревари од сите категории на крај. Значи речиси цел ден пинг-понг на едно место во салата Добре Јовановски. Точно така, цел ден од 9 па до 17-18 часот сигурно.
се гледаме во друга прилика, односно по завршувањето на овие активности сигурно ќе информираме, а и ќе има и понатаму сигурно многу поводи по текот на сезоната. Ви благодарам јас уште еднаш на поканата што присуствувам во вашето студио и се надевам дека многу често ќе се гледаме заради тоа што имаме многу причини и многу поводи за таквото гледање. Пред се европските купови, лигата, бизнес лига и се она што како клуб Младост 96 го прави, го организира или учествува на нештото. Па вистинска штета е на овие медиуми што пинг-понгот некако е настрана во сенка за разлика од некои други спортови, не само на нашите медиуми, туку и во овие нови што ги гледаме на кабелска телевизија. Да, точно, јас еве тука јас мислам, да напоменам, таков прекрасен олимписки спорт би требало едно повидно место. Да, да напоменам дека надпреварите од лигата во суперлигата на Република Македонија одиме со лајв стрим, со пренос, значи на сите надпревари од суперлигата. Еве, ќе повториме уште еднаш пред почетокот на суперлигата, може би како повторно како гостин овде, меѓутоа и медиумите треба малку повеќе да дадат еве како Радио Пела, кое што стварно е од мое име, од името на клубот, се заблагодарувам за вашата ангажираност и за промоција на пинг-понгот во Несаво. Финалето беше пренесувано, тоа единствен таков настан беше во Македонија кога имаше финале за државен првак помеѓу Младост 96 и Младост 2, два прилепски тима, тоаш беше во Ричко. Да, да. Еден одличен спомен ни остана и уште и во архива е таа снимка од целиот пренос што го вршеше Радио Пела. Точно така, точно така. Радио Пела беше оној кој што го направи нештото да остане за во историјата. Значи, во архива го имаме снимено и останува за секогаш кога двата прилепски клубови играа финале во 2021 година. Одиме сега со музика и до 13 часот емисија Спортски журнал. Спортски журнал на Радио Пела. Спортски журнал.